Граѓаните даваа идеи за трансформација на градските паркинзи во зелени простори. Денеска за прв пат во Македонија, односно во Битола, се одржа паркинг ден. Ние денес ќе експериментираме со овој простор кој денес со кој денес располагаме. Значи ќе земеме како единица мерка едно паркинг место со неговите димензии и ќе се запрашаме што би значело кога таа површина би се претворила во парковско зеленило или кога исто така колку велосипеди би може да поставиме во тој простор, колку клупи, што би се случило ако тој простор го користиме за играње табла, шах, за разни друштвени игри, за музицирање и така натаму. Значи, нашата цел е овај неактивен, пасивен простор, кој, каков што е у ствари паркингот, да го анимираме на многу похуман начин. Паркинг ден представува светски настан за подигнување на свеста за вредноста на јавниот простор, кој се одржува секој трет петок во септември. Оваа година повеќе од 80 држави широм светот се вклучуваат во одбележување на настанот, а кај нас во Битола го организираат група локални архитекти. Го организираме под името Urban Lab. Ние сме новоформирана неформална група на млади архитекти кои што се обидуваме преку иницијативи од оваков тип да експериментираме и да покажеме дека јавниот простор има повеќе потенцијал. Оваа иницијатива за Parking Day најпрво го започна во Америка како иницијатива повторно на архитекти кои си го купирале својот простор и набрзо порасна како глобален настан на чини стил свет. Најавена е изработка на соларна купа, значи од нашиот тим заедно во соработката со техничкиот факултет, студенти кои ќе го имплементираат тој соларен начин на вградување во урбани елементи, а ние ќе го дизајнираме и напролет ќе имаме таа соларна купа во Битола. Настанот се одржа со поддршка на Општина Битола, градски паркинг за јавното предпријатие Комуналец, фестивалот Браќа Манаки, Центарот за култура во Битола, Битола Наточак и Американското катче.